3. Алармантна информација. Над 1500 деца воопшто немаат извод од матично дека се родени. За државата тие не ни постојат. Над 2000 деца питачат на улица. 1500 деца немаат извод од матична книга, не се евидентирани како да не постојат. Секојдневно, околу 2000 ги има на улиците кои питачат. Токму тие се најчеста жртва на најголемите форми на злоупотреба на детскиот труд, трговија со деца, детски органи грабнати, исчезнати и детска проституција. 18.500 деца не одат во задолжително основно образование. Ова се резултатите од годишниот извештај на првата детска амбасада Меѓаши. Оттаму велат дека тоа е нивна статистика. Државата ниту ги потврдува, ниту отфрла овие бројки. Бараат поголема ангажираност од институциите, повеќе да се почитуваат и остваруваат правата на детето. Државата треба да обезбеди задолжително и бесплатно предучилишно образование. На овој начин сакаме да потенцираме дека ќе се реши проблемот со сиромаштија, исклученост на децата од образование и злоупотреба на детскиот труд. Без нивно вклучување во градинка на време, не може да се реши овој децениски проблем со злоупотреба на детскиот труд. За 20 години на бесплатниот СОС телефон во Меѓаши пријавени се околу 19.000 случаи на злоупотреби на детскиот труд, малтретирање и тепање, но со помош на државата само 1% од нив се решени.